Добро утро велам за Сашка Цветковска, која што со неизиниот тим е во Крива Паланка истражуваат локална корупција. Меѓутоа, Крива Паланка е првата станица, а што е оно што го работат ИРЛ, слушаме од Сашка. Сашка, добро утро. Дали те будиме или веќе си станата? Што мислиш, Владче? Веројатно, вака по гласот те будиме. Ама може и секој да ме будите. Повели, што е оно што го работите во тим, со тимот во моментот? Нашата канцеларија е во Крива Паланка. А цели сте мобилизирани? Како? Сите сте мобилизирани, цела редакција? Сите сме најмобилизирани. И ни не достигаш, може да кажем, ама и те се взима во Слободен печат. Значи, Крива Паланка ни е местото каде што ни е канцеларијата, каде што сме стационирани, да речеме. Тука е ИРЛ станицата. Меѓутоа, ние го покриваме целиот североисток. Нашите истражувања се фокусирани на Кратово, на Крива Паланка, Ранковце, околните села, Луке, Подржи, Конј и други слични. Североистокот го имаме како прв регион во кој ќе престојуваме, ќе истражуваме на терен, ќе ги запознаеме луѓето, бидејќи тоа е еден од најсиромашните региони во државата и регионот со најмногу иселени луѓе. Ете, вчера дознавме дека во Крива Паланка последното дете се родило пред 10 години. Последната личност од овој регион, од овој град, на кој што му пишува во државјанството дека е родена во Крива Паланка, било пред повеќе од една деценија и тоа е така од повеќе причини. Дело и целувањето, дело е затоа што во Крива Паланка 12 години нема болница. Луѓето мора да се породуваат или во Скопје или во Куманово. Во Куманово нема доволно кревети, подат во Скопје. Така што ИРЛ не е овде само да истражува локална корупција, туку и да посочи, да скенира како корупцијата влијае на квалитетот на животот. Паланка конкретно и овие места се ноѓаат на тромеѓе помеѓу српската граница, бугарската граница. Ги имаат сите услови поради кои би требало да бидат еден жив, динамичен и развиен регион, но за жал не се. И ние сме тука да откриеме зошто е тоа така и каде се парите што требаше да бидат кај нас и кај вас. Кај граѓаните, така. Сега ме подсети веќе неколку години поред на 1 јануари некој од насловите во од медиумите од Тиквешкиот регион велат првото неготинче се роди во Кавадарци, така да и таму повеќе години има проблем со породилното одделение. Што е она што следи за ИРЛ? Ова е само првата станица. Следат и неготино и Кавадар. Тоа ти го кажувам со сигурност. За оваа пролет ќе покриеме три региони. Мобилните редакции ќе одат по североистокот, доаѓаме во Скопје, сребаме продукција по продукција да ги објавиме работите што да ги работетме. Потоа одиме во Полошкиот регион, во Тетово. Таму е најниска довербата и во институциите и во партиите. И се чини дека изборот на граѓаните во тој блок е најминимален, разочарувањето е најголемо. И сакаме да видиме што е направено и за тие луѓе во овие долги години, особено по децентрализацијата. И третата станица за оваа пролет ми е југоисточниот регион. И тука ќе ги опатиме и Кавадарци, и Неготино, и Гевгелија, а ќе бидеме стационирани во Струмица. Сашка, каков е одзивот на локалното население со оглед на тоа што ете имаат прилика да се запознаат со редакцијата на ИРЛ, меѓутоа, контактираат ли со медиумот? Јас знам дека вие имавте една супер кампања која што ја водевте на социјалните мрежи, ги повикавте граѓаните да пријават корупција, меѓутоа да, како што рече и други загрижувачки некои информации во ИРЛ. Има ли одзив? Релативно кратко сте таму неколку денови, меѓутоа каква е нивната заинтересираност? Вчера имавме отворен ден со граѓаните и во поддршка ни дојда главниот државен ревизор Максим Матевски, председателката на Антикорупцијската комисија Билјана Ивановска. Идејата беше да ги поканиме клучните независни институции да бидат наши партнери, да ни помогнат со информации, да ни помогнат во скенирање на институционалните проблеми во регионот. Од Антикорупцијската комисија добиваме фидбек дали сме на прав пат со нашите истражувања за локална корупција, кои се нивните, какви се поплатите и жалбите што даѓаат кај нив, додека од ревизорот добивам импут за тоа кои се тути проблематично ги водат, да речеме, своите финанси и правуваат своите ресурси, но најголемата нивна улога беше овде да ги охрабрат граѓаните, како што знаете, сега е кампања. И додека ние сме во оваа наша кампања Бори се со нас,
Ние очекаме со независите институции и клубни во борбата против корупција, која е една од стратешките приоритети во стратегијата за проширување на Западен Балкан. Но тука си партиите на секаде кои се во кампања и ние се трудиме да им објасниме на луѓето дека ние сме навистина независни новинари, тие се навистина независни институции. И тоа не оди така лесно, бидејќи ние институциите немаме многу доверба, но влаче можеме да ти кажам едно нешто, сигурно сум дека имаме повеќе доверба од партиите. Сите луѓе кои вчера дојдоа кај нас на отворен ден, дојдоа по своја воља, дојдоа затоа што тоа го прочитале на интернет или затоа што следеле нашата работа. И сега кога имавме мала кампања овие два дена, одевме од куќа на куќа, објаснувавме на луѓето што работиме. И ние сме тука во мисија во повраток на довербата. Не е важно колку Сашка или Владко или Ирал или други ја работат твојата работа добро, кога 90% од оние меѓу нас ја работат лошо и не ја работат во интерес на граѓаните, туку на својата професија гледаат како на клиенти им се газдите, клиенти им се рекламерите, спонзорите, но нашите клиенти сепак се граѓаните и ние сме за нив тука. Така што интересно беше дека се појавија околу 50-60 луѓе на отворен ден со нас да споделат што ги мачи. И една од работите што најмногу ги мачат е партиските и идеолошките поделби, како тоа влија и на самата комуникација меѓу луѓето и непотизмот. И тоа беше така тажно, меѓутоа и очекувано. Сепак тоа што нарадува е што луѓе доаѓаат да зборуваат со нас без многу страв. И ние не сме партија, никому не можеме да му наредиме да дојде, а луѓе сепак доаѓаат. Така што јас верувам дека борбата против корупцијата на вистина е можна. Доколку секој од нас го даде своето, а луѓето имаат ноги. Да не беше така, партиите не беше да ги бараат, да ги употребуваат и злоупотребуваат како ресурс во кампањи за гласање. Сашка, фала ти на одвоеното време. Секако, поддржете ги ИРЛ, на социјалните мрежи можете да ги најдете како истражувачка репортерска лабораторија, како ИРЛ. Уште еднаш ќе напоменам, утрински брифинг е емисија која што ги поддржува сите добри идеи кога се во прашање доброто владење, владењето на правото, оно што значи демократско управување.